Денеска е денот. Денеска посветуваме внимание на 4 февруари, всушност и светскиот ден за борба против ракот, па посветуваме внимание малку повеќе на онколошката терапија. Што таа представува за онколошките пациенти? Ке се консултираме во продолжение со доктор Марина Вукашиновиќ Столеска, таа е специјалист по онкологија и радиотерапија. Добро утро. Добро утро. Добро утро, ви благодарам на поканата. Докторке, ајде започнеме и од најавата. Што представува онколошката терапија? Онколошката терапија представува еден тип на терапија, значи што е поделена во неколку сегменти. Значи онколошката терапија, пред се кога кажеме онколошка терапија, се мисли на хемотерапија. Хемотерапијата може да биде два типа. Значи неоадјувантна терапија, што се дава како предоперативна, и адјувантна терапија, тоа значи постоперативна терапија после операција што треба да ја примат пациентите. Таа е со цел да го заштити пациентот од повторување на болеста или од рецидивирање на болеста. Неоадјувантната терапија, предоперативна, се дава со цел да се намалат димензиите на туморот и да може да се оперира со подобри ресекциони маргини. Освен хемотерапијата, значи постојат и други типови на терапија, или сега биолошка терапија. Тоа е, тука припаѓа целната терапија, односно таргетирана терапија и имунотерапијата. Каков пристап треба да се има при одредувањето на терапијата во однос на евентуална иста диагноза за двајца пациенти? Сепак сите луѓе имаат различни организми и не можат подеднакво да го поднесат. Така. Еднаквиот или идентичниот третман. Вака, одредувањето на терапијата пред се зависи од коморбидитетите на пациентот, зависност дали има некој присуство на некој срцево заболување, пулмонално заболување, значи и зависно каква состојба е. Пред се, тоа се одредува врз основа на неговата висина и тежина, односно одредување на површината на телото, така и се одредува во која доза ќе треба да прими терапијата. Добро, предпоставувам дека кога е во прашање на одредување на терапијата, веројатно се прават безброј на анализи, испитувања и без разлика што двајца пациенти да се со иста диагноза, тие верувам дека и нема да добијат иста терапија. Така, адјувантниот третман кај пациентите. Значи, оди според протокол, што е светски, и таа терапија, адјувантната зборувам, е иста. Значи, кај повеќе пациенти хемотерапијата е иста, протоколите се такви. Значи, кај секој пациент оди иста. За разлика од тоа, кај метастатските пациенти, значи, тука имаме дополнителни молекуларни генетски испитувања. Се смета дека се одредуваат молекуларни испитувања на туморот и врз основа на тоа болниот се третира. Зашто кажуваме, кој ќе кажеме биолошка целна терапија, значи дека не одговара кај сите? Затоа што постојат одредени молекуларни исследувања кои се прават на самиот тумор и врз основа на тоа одредуваме дали ќе реагира на таа биолошка терапија или не. Целната терапија се дава кај одредени пациенти и во неоадјувантен сетинг и во адјувантен, само доколку се направат одредени исследувања што се смета дека ќе одговараат на тие исследувања. На самиот тумор. Да, според праксата, докторке, дали е во ред тој да нема индивидуален пристап? Да има веќе еден, како што велите, протокол? Така, тоа е еден персонализиран пристап, кој така се цели сега све, значи во светот, секој пациент да си ја добие одредена терапија и да што ќе реагира, неговиот организам ќе реагира на самата терапија. Така, да. Дали терапијата смее, дозволено е да се одложи, да се прекине? Вака, терапијата се одложува, точно, но меѓутоа треба да има причина. Доколку имаме, да речеме, пад во крвната слика на леукоцити, на еритроцити, на хемоглобин. Има одредени параметри во кои, значи, ние ги гледаме према комплет лабораторијата, зависно од деградационите продукти, од хепаталните ензими, доколку имаме покачување, зашто терапијата делува и на останатите органи во телото, делува и на црниот дроб и на бубрезите. Врз основа на самите параметри, ние ја одложуваме. Ако има потреба, самиот доктор одложува. Се случува често пати пациентите да не можат да стигнат на терапијата, дали од нивни економски, финансиски причини, било како, или некој проблем во семејството, ја одложуваме. Меѓутоа, терапијата не смее да се прекине. Колку е важна свесноста за превенција и за рано откривање на канцер?
Видете, свесноста е број 1, затоа што ние не можеме да ги натераме пациентите да се контролираат и да го превенираме канцерот, ако самите не се свесни дека кога ќе стигне порака дека треба да се направи ехо на дојка, мамографија, да речеме, или други исследување, било какво, ние не можеме на сила да ги натераме. Битно е да се свесни дека треба да одат. Зошто? Колку повеќе имаме превенција и поголем скрининг во државата, толку карциномите ќе се фаќаат во по-ран стадиум. На тој начин ќе избегнеме да се јавуваат метастатски болести. И покасно диагностицирање постои поголем ризик за појава на метастатски болести. Реално, колку сме одговорни за велите порака кој ќе стигне, па дури не треба ни порака да стигне, треба да се забележат некои симптоми или пак и да не постои симптоми, треба да бидеме одговорни кон сопственото здравје и да ги правиме тие редовни прегледи, колку сме одговорни пред се во грижа за сопственото здравје. Видете, тоа е индивидуално. Во праксата што? Во праксата морам да кажам дека нашиот народ е срамежлив, можам да кажам. Постојат пациенти што дури да имаат нешто, да не го малтретираат семејството, да не ја кажам на ќерка ми ќе малтретирам, треба да ме носи по доктори, малку е свесноста кај нас, како да кажам, поспора, за разлика од другите држави, например возрастните луѓе таму се контролираат редовно. Кај нас да не ги малтретирам семејството, па треба да ме носи по доктори, па треба да се оперирам, знаете како. Малце треба да се поработи на тие работи, дека секој живот е даден од Бог и секој треба да се води грижа за своето здравје. Нема да очекува некој друг, ако себе си не си помогнеш, нема никој да ти помогне, според мене. Сега, точно, да, сега го споменавте семејството, сакам малку да алудирам и на нив, колку свесноста треба да биде голема кај семејството, кај пријателите, ќе ги споменеме обкружувањето, за значењето и за примањето на онколошката терапија кај пациентот. Овака, семејството и поддршката, пред све од семејството и од пријателите, е многу важно. Пациентите особено треба да имаат голема поддршка, пошто сами, кога се оставени сами, е многу тешко да се справиш, посебно кога имаш ваква диагноза. Во примањето терапија треба да биде семејството присутно, затоа што они ги носат, ги чекаат, значи некој треба да ги одонесе, да ги врати, многу е важно да бидат покрај нив. Се случува многу почесто, да не кажам во последно време, доаѓаат луѓето сами, затоа што поголем дел од семејството се во странство. И знаете како, многу е тоа тешко да го видиш пациентот сам или оставен сам, па немам никој. Тоа е многу тажно. Да. Ние на медиумите можеме да пишуваме, зборуваме или да покажуваме, нели, на различните форми пишани, аудио и визуелни медиуми, колку сакаме. Меѓутоа постојат други форми на изразување кои што се постојано, кај нас постојат некои стандарди, постојат програмски шеми, меѓутоа постојат други форми на изразување кои што се сега опфатени, нели, со современите медиуми, во кои што многу често и многу поинаку може да се зборува на која било тема. За вашата тема, вашиот подкаст, како што велите, презентира релевантни информации и експертски совети за јавноста. Колку успевате во намерата и колку ваквиот пристап допира, делува на јавноста, особено за перцепцијата на болеста како појава и на еден онколошки пациент? Видете, подкастот, идејата за подкастов беше пред се моја и на мои двајца пријатели со цел да се каже искуството на пациентот од една страна, искуството на докторите од друга страна и да се направи еден како разговор, не емисија, него еден како разговор во кој сите опуштено ќе си ја кажат својата страна, ама заедно ќе помогнеме да се дојат до одредени информации за пациентите. Целта беше затоа што ние имаме многу прегледи. Многу малку сме онколози во државава и знаете како, не доволно можеме да обрнеме внимание за секој пациент. Знаете, имаат многу прашања, многу недоумици, се обидуваш све да кажеш за време на гази, реално таа е реалноста секојдневна. И со самиот подкаст се обидувам да им ги кажам некои информации што не се успеани да се кажат. Пациентите се многу задоволни, има многу луѓе што го следат подкастот и од типот на доаѓа дури во амбуланта, докторке да ме прегледате, го гледав подкастот за дојка. Видов дека работите со дојки.
ми вика да ме прегледате ако може. Да, и то многу млади жени се заинтересирани за прегледи и што е добро и што сметам дека има некој ефект врз луѓето. Со цел беше да се подигне свеста. Табу тема е ракот кај нас во државава. Сите сметат дека имам рак, готово умирам. Знаете како, значи не се они свесни, така. Гледа, да. И тоа е со цел свет да знаат дека имаме терапии, кои терапии се даваат и во светот, се даваат и кај нас, и дека медицината оди све повеќе напред. И дека ние ги следиме трендовите, све повеќе европските трендови. Постојано сте во контакт со пациентите и која мисла им дава најголем мотив за борба на пациентите? Мислата, пред се, јас на моите пациенти им кажувам дека треба да се сакаат себе си. Значи, не треба да се жалат себе си, да се сожалуваш, меѓутоа треба да се сакаш себе си. Кога ќе се сакаш себе си, со тоа покажуваш дека ги сакаш и другите. Љубовта и вербата пред се, сметам дека се главното нешто што треба да ги води. Пред се и низ терапиите, затоа што кога ќе веруваш дека терапијата ќе делува, ќе веруваш во себе, дека можеш да се избориш, сметам дека тоа е најголемата. Со тоа ќе се справиш со све. Остануваме неми на ова. Да, се надевам дека ќе успеете во мисијата, во борбата која што секојдневно ја водите и проширете го малку подкастот со теми. Оти навистина е потребно од стручни лица да се добијат релевантни информации, а очигледно тоа е начинот на кој што во денешно време можеме повеќе да допреме послободно во говорот, да објасниме некој нешто. Кај нас постои проблем затоа што немаме ние како една целина на докторите. Знаете како? Во светот има доктор што прави ехомамографи, тоа све е споено. Да речеме, торакален хирург и онколог и сите заедно комуницираат со пациентот. Кај нас е малку проблем, пошто тоа се по различни институции, пациентот не може до секој да стигне. И сметам дека вака преку социјалните мрежи, преку подкастов, може некои информации да дојдат побрзо. Да се искористи интернетот за добро. Така е. Да. И благодариме. Доктор Марина Вукашиновиќ Столеска, специјалист по онкологија и радиотерапија на тема подигнување на свеста, превенција, откривање и лекување на Светскиот ден за борба против ракот 4 февруари.